Гоцеј, 46 годишен жител на кратовското село Живалево, вчера починал додека се капел во Охридското езеро на плажата кај Горица. Набрзо повлегувањето во водато исчезнал, пошто негови роднини ги алармирале спасувачките екипи. Околу 20 часот исчезнатиот бил пронајден мртов во езерските води на необележано капалиште на околу 20 метри од брегот. Она што ние од лице место го констатиравме при извлекување на телото, тоа е дека во градите во Плукината празнина немаше вода, телото беше, лицето беше подсинато, што наведе на она што го потврди и службата за итна медицинска помош дека се работи за срцев напад и смрт од срцев напад. Ова е втор ваков случај оваа сезона на Охридското крајбрежје. Пред неколку дена во Пештани во езерските води било пронајдено мртво лице кое исто така починало од срцев удар. Спасувачките екипи на Охридскиот Црвен крст во шпицот на туристичката сезона имаат полни раце работа. Во месец јули тие на Охридско-Струшкото крајбрежје имале 14 интервенции за спасување давеници и над 200 укажувања на прва помош. И покрај очигледната потреба, 8 плажи на Охридската ривиера и 9 на Струшката се уште немаат ангажирано спасители на вода, со што не ги исполнуваат безбедносните стандарди за спорт и рекреација, предупредува Црвениот крст.